Сосвечена седница на Совет заедно со своите соработници Општина Новац и денеска прослави 23 години постоење. На свечената седница која што се одржа во Младинскиот културен центар, своје обраќање имаше градоначалникот Љубе Кузмановски. Во своето обраќање тој ги нагласи проектите кои што Општината ги има реализирано во изминатите години. Посебен акцент стави на понатамошниот развој на Општината и како што рече, во иднина со добро менаджирање, ќе се подобрат условите за животот на граѓаните. На седницата присутни беа и гости од Франција од Општината Коломбел. Градоначалникот на Новац и градоначалникот на Коломбел подпишаа и меморандум за разбирање и соработка. Славиме 23 години од постоењето на Општина Новац. Во 12 часот имавме свечена седница на која беа поканети гости, медиуми. Исто така сакам да потенцирам дека овие денови на посета на Општина Новаци е дојден градоначалникот од Општина Коломбел, Марк Потие, со кој имаме веќе неколку годишна соработка. Денес на свечената седница, покрај другото, потпишавме и меморандум за продолжување на соработката, кој ни е потребен за заедничка апликација во Министерство за надворешни работи на Нормандија и во Европските фондови. Голема благодарност до сите медиуми, благодарност до сите граѓански здруженија за досегашната соработка и како што ветив, ние како локална самоуправа, јас како градоначалник и во оваа година ќе продолжиме соработката на ниво како што беше во минатата година. Градоначалникот на Општината Коломбел од Франција рече дека со подпишувањето на меморандумот за соработка се продлабочува соработката и пријателството кое што го имаат двете општини. Би сакал да кажам дека на навистина големо задоволство што сме денес во Општина Новаци како гости поканети од страна на господин градоначалник Љубе Кузмановски. Би истакнал дека навистина е доста убава, пријатна соработка нашата Општина Коломбел од Република Франција со Општината Новаци од Република Македонија и би истакнал дека навистина сакам да трае ова наше пријателство и континуирана соработка. Значи, навистина вашата земја е едно прекрасно место, прекрасна територија. Општина Новаци би истакнал дека е едно доста динамично населено место со преполно со срдечни жители кои што не обкружуваат секогаш кога сме тука. Уште еднаш само ќе истакнам дека би сакало ова пријателство да биде долги години во иднина и заеднички да можеме да ја градиме таа европска соработка и мирот и благосостојбата пред се. Градоначалникот на своите соработници и пријатели, поддржувачи на работата на Општината, им додели благодарници. Општина Новаци, како единица на локалната самоуправа, постои од 1996 година и е составена од трите поранешни општини – Новаци, Бач и Старавина.